Паметим то као да је било данас, кад је бабо Атиф отшо од нас. У руци му пива, за ревером значка ФК Сарајева. Реко је да му је доста жене и дјеце и куће, да га нака носталгија вуче и да ће се вратит кад му буде ћејф. А ми смо као дјеца чучали испод јоргана и слушали како цео комшилук вика мојој мајци Фатми: „Фатма бона, пусти хајвана, враће се он кад буде све пропио.“ Ал прође отад 13 бајрама, ал се бабо Атиф не врати к нама. Рекли су да га је код Ача сатро воз. А ја сам улетио у фачну рају, шверцова кафу, бунари у трамвају, продавао фармерке. Мислио да зато имам неког шлифа. И кад мурија ухвати омара, и овај пропјева после два шамара, и рече о раји све што зна, заборавио био све наше заједничке акције, заборавио био све наше заједничке дернеке, заборавио био како сам га два пут спасо од белаја. И сада, у миру истражног затвора, размишљам о ријечи рахметли бабе Атифа у ријетким тренуцима када је овај био тријезан. „Сине“, вели, „ко игра за рају, а занемарује тактику, завршиће каријеру у нижеразредном вратнику.“ И текна на овој увод во една песна од еден албум на култната сарајевска група Забрањено пушење, која што беше во првите пет топ групи во она некогашната Југославија, баш токму ми текна поради овој нејзин стих: „Ко игра за рају, а занемарује тактику, завршиће каријеру у нижеразредном вратнику.“ Демек, ако цело време играш убаво за око, за рајава, за народов да те гледа, да те сака, да се збори за тебе, дека фудбалската кариера ќе ти заврши у некој петолигашки клуб, некој локален. Тоа е преводот, вака, некој ако не разбра. И често пати сум размислувал баш на оваа реченица, затоа што ние на времето слушавме музика која што не тераше да размислуваме. Текстовите во музиката беа такви кои што не тераа да го промислуваме животот, има одредена филозофија, има вертикала. И самата музика што беше, рокот претежно таа држава го правеа дечки и девојки кои што беа страхотни интелектуалци, образовани луѓе. Не ко овие денешниве, овие турбо фолкери што немаат 5 грама школа, а за жал нашите деца се под влијание на нив и на тие вредности кои што они ги нудат: дрога, алкохол, секс, забава, без ограничувања, без морал, без ништо. Но, друго ми беше поентата на ова, зошто ви го кажав ова, така да кажам, песна, поезија, рецитација од Забрањено пушење. Сум размислувал колку ова, знаете, точно, колку е баш така, дека дали мора секогаш ако играш за рајата, за народот, ако играш убаво за око, фудбал, дали секогаш по дефолт не би направил голема кариера у голем клуб, туку би завршил во некој петолигашки клуб. Порано немав дилеми дека е тоа така, дека секогаш треба човек да направи нешто повеќе од својот талент и знаење, за да успее во во професијата, во она што се бави. Значи, секогаш тука имаш работи, илјадници што можеш да ги направиш, за да направиш кариера, за да се валоризираш, а не да останеш, што викаме ние, да ти падне рамото од тапкање колку си добар. Е, тука отприлика е значењето, нели, на овој стих. Во политиката изгледа дека е така. Кога играш за рајата, нормално, собираш поени, она што се вика популизам вамо тамо. Но, тогаш можеш да го јадеш на друг начин. Затоа што секогаш ќе дојде некој што има тактика подобра од тебе, а не само да се допадне на публиката и го јадеш немиен. Е сега, тука има, овај, некои подваријанти. Го имате Сун Цу, да кажеме, јапански филозоф, тоест кинески, кој што ја промислувал вештината на војувањето, но низ еден филозофски аспект. И тој, едната од главните премиси му била, кога се води војна, да се стекнеш со вештина на мимикрија. Да, или поточно, со вештина на измамност. Да му дадеш на непријателот се така да му сервираш, да мисли дека оди тоа во негов прилог, а да направиш на бојното поле нешто неочекувано, нешто што најмалце го очекува да го направиш. Што значи цело време да го залажуваш дека, да кажеме, ќе удриш на еден начин, на едно место, наизглед да му ги дадеш сите информации што би му требале за да те победи, а уствари ниедна од тие информации да не биде точна, поточно да има многу тука и неточни информации, полувистини, само за да го прелажеш, народски кажано, и да му го начукаш кога ќе дое време за тоа и да го поразиш на бојното поле. Разбрав од луѓе вчера, но баш тоа што ви се обратив преку видео обраќањето, дека е пуштен абер до сите можни медиуми, постоечки медиуми, кои што со овие сомнителни капитали што доаѓаат, финансиски средства што доаѓаат од страна, од старт да почне да се руши новата власт, да се бламира, да се компромитира, тоест да им се меси пита гомнарка, тоа значи да се употребат многу невистини и неколку полувистини, за да им се направи таа гомнарка, од сам старт да почнат да ги компромитираат. Затоа што, нели, што се вика, уште не е воспоставена новата влада, а оние кои што до вчера беа опозиција, ДУИ и СДС, не им се губи време да направат се што побрзо да се искомпромитира. И тоа е токму она што вчера ви го кажав. Зашо не сум сигурен, зашо ја не сум политичар, нели? Дали треба да се употреби вештината на Сун Цу во комбинација со ова? Да, убаво е да се игра за раја, за око, но кога ќе дојде време за тоа, на пример, кога ќе направиме 2-0 разлика, 3-0 разлика, и тогаш и за око малце да почнеш да играш, па со пета, па со додавање, па со глава, па ножички, па точак му направиш, го дрибнеш, ово. У таа смисла вчера, кога ви се обратив, ви реков малце трпение, затоа што оние од другата страна се повеќе од опасни, затоа што сакаат да ја видат Македонија на колена, Македонија со положено оружје, Македонија со бело знаме, и нивната идеја за да и се помогне, да и се подаде на Македонија рака, е само ако ја видат на коленици, другачие не прифаќаат, и токму затоа треба да се игра мудро и Без тактика ништо, без стратегија ништо. Затоа и ви реков вчера, полека, не потпаѓајте под пропаганди, многу се моќни, нема ништо на терен исчистено од петата колона што 6 години се инсталираше тука, дали по медиуми, дали по институции, дали секаде. И затоа јас не би брзал со осуди за одредени потези кои што би сега ги, овај, реторички, она која слушате како и што изјавуваат некои политичари од ВМРО, полека, не ги осудувајте одма. Се си има свое зошто и се во свое време, искрено се надевам дека е тоа така. Знаете, јас сум повеќе, понекогаш, знаете, знам импулсивно да реагирам, инаку приватно не сум баш таков. Луѓе што ме знаат, го знаат тоа, но вие на Facebook што ме гледате, мислите дека јас сум не знам кој, у моментот нешто, мршу пич, мршу. Значи, приватно кој ме знае, знае дека не сум хистерик, не сум психо, не сум ништо тоа, него знам да избројам до три пред да реагирам. Истото сега затоа ви го кажувам вам. Од друга страна, за жал, за жал велам, за жал на демократијата, а и за среќа од друга страна, знаејќи како се покажа оние претходно и каква семка е тоа, лоша семка, можеби у моментот и подобро што немаме алтернатива, ја да ви кажам, и подобро у моментот да нема таква опозиција која што сега се нарекува опозиција, затоа што прво си ги покажаа нозете, ја покажаа вистинското лице, ги покажаа нивните замисли за својот народ какви се, да го разобличат до максимум, само за да останат на власт. И сега гледам тамо некој видео од еден нивни кандидат, демек, зборат за некој нов почеток. Па овој кандидатот го гледам, собрал бедни роднини, некои 30-тина, 40 души една просторија, им кажува, им објаснува што треба да се направи за да тој нов почеток у таа партија, за да се случи. Значи, такви демагогии у живот се немам наслушано, но не ме изненадуваат од тој табор, од таборот на социјалдемократите, затоа што се тие така обучувани. Тие се деца на некогашната црвена буржуазија или внуци, кои што цел живот се им било сервирано на тацна, никогаш не виделе проблем у животот, секогаш имале џепарац, секогаш биле атрактивни у друштво, имале пари да почестат пичиња, ова, она, вамо, тамо, вискито да седи на маса, шишето да се шета, да се... Затоа имаат, овај, ниска точка на топење, кој ќе стаиш такви луѓе на функции, затоа не си ја знаат историјата на државата, пошто никогаш и не ги занимала историјата на својот народ, затоа се снисходливи, затоа се научени секогаш да бидат подмолни, да ќутат само за да добијат лична и само лична корист, значи се многу конјуктурни, особено кога ќе дојдат во допир со тие политички елити од Запад, која се на власт, и онда нема нешто такво што може да ги разубеди да не се прокурваат за многу мали пари. И сега го слушам тој типот што им е кандидат, како ви, како сакате нов почеток. Пази, а цело време сака да се прикаже дека е нормален, народски, со членството. И пазете го ова, како работи Фројд. Вика, ако сакате нов почеток. Прво ставот, гледајте му го колку е на нов почеток. Немојте вие сега, ја ова, ја ова, или забранувам на мене да ми се обраќате со ти, ова ќе направиш, ти си направила, ти ова. Не, ние, вика, ние, тим, забранувам кога ме фалите со ти, тоест со ја, да ми се обраќате. Забранувам, нема тоа више. Ние сме тим, ние сме. Имаш кадар вака у таа публиката, бедни роднини што беа собрани 40-тина души, абе на сила донесени луѓето, едва и го гледаат онака, едва и го слушаат, знаат дека бродот е потонат у пичку матерна. Дека 30 сидра го влечат доле, не едно. Што сакам да кажам? Фројд како работи. Одеднаш, како што збори, вика: „Не, умре тоа едноумие, лидерот да се слуша, лидерот, култ на личност да се прави во партијата за лидерот, култ на личност, култ на личност.“ Не, вика, идеме тимски, ама не, ја, тимски идеме, али пази го ова, забранувам. И сега тие да се малце паметни што ќе огласаат него или што лобираат за него, ќе си речат: „Чекај бе, овој ни збори за тим, за некоја изворна демократија внатре да има секој што да каже, да се почитува секое мислење, ако нешто не чини, да, ако се укаже на тоа, дека ќе се работи на тоа да се смени.“ Не, пази го зборов, забранувам. Забранувам да ми се обраќате кога се заслуги, кога се у прашање, со ти, ти или ја, ја, забранувам. Е, чичко Фројд, чичко Фројд. Пазете, имате авторитарно, забрана. Ја да бев еден од тие луѓето таму што седат таму, се рекле: „Кој си бе ти да забраниш нешто или да дозволиш? Кој си бе, дечко? Од кај си? Кој си?“ Дојдени од копилјаци, завршиле факултети, имале нивните пари, пошто црвена буржуазија ги пратиле по светов да студираат постдипломски докторати, се вратиле назад, одма влегле у партија, одма по функции партиски, одма кој по парламенти дремел тамо, цела кариера му е помината у парламент, а сегде има такви, у секоја партија, знаеме за тие, еден ден работен стаж нема, цел живот му е у парламент. Цел живот му е у партија. Цел живот директор, цел живот, пола живот министер. Од 20 години работен стаж у политика, тоест парламент, 10 години, 8 години министер бил. Другите години бил директор на фирми, на ова. Но, тоа си е нивниот крст на социјалдемократите, што ќе треба да си го носат, оние од реформирање нема да добијат ни Р, нов почеток може да им биде само на нивните досегашни функционери у Шутка и у Идризово, кај другар ми Муса, тамо, малце зајтинчето тука вака, па уште ќе му, ове, и така да и подмачка малце, на шише зајтин, тамо е така редот, кога ќе дојдат вака фраерчиња, на батерии, и така е редот, го викаат Муса, шишето зејтин вака, 50 евра му даваат вака, и он со шишето зејтин и, нели, за да ги одработи тие 50 евра, има разни вештини што може да ви ги направи тамо, да знаете. Така да, од нов почеток немате вие ништо. Вие сте партија у терминална фаза на умирање. Но, не ме слушате, не ме слушате, они си мислат па нешто да штрпнат, па да си одберат некој лидер, кобајаги нешто пак да искористат уште еден мандат. Да, у смисла не уште еден мандат, него уште еден изборен круг, па да се надаат пак така на 15-16 пратеника, па за тоа да земат пари у партијава. Колку толку да се одржаваат што подолго, но јас им реков, на следните парламентарни избори пет пратеника нема да имате. Тоа бидете убедени. Македонец за вас више никогаш нема да гласа, и тоа бидете убедени. И уште една работа бидете убедени, секој од нас, колку може, ќе прави, колку што му се можностите и просторот на кој што се појавува, дали е тоа јавен простор, приватен простор и така натаму, да направи се што дозволува неговиот интелектуален капацитет, физички капацитет, умствен капацитет, духовен капацитет, да направи се никогаш повеќе да не се доближите до власт у Македонија. Никогаш повеќе, деца мои, не толку мили на некогашната црвена буржуазија. Вие сте зло, чисто зло за македонскиот народ. И ебете се, бе. Ебете се со тие ваши ситни лидерчиња, пуни себе, што сакаа да го скријат својот егоизам преку ефтина демагогија. Не, не, сега сме ние тим. Немој да слушнам некој, забранувам, немој се обраќате со ти, ја, нема тоа кај мене, тим само, тим. Оти ова битно, новиот почеток на СДС, си покажува вака на табла. О, земјо, отвори се и прогутај ме со се чорапи. Ете тоа. Но поентата пак ми беше, ќе кажам, она рецитација што ви ја кажав на почеток, дека само малку трпение, од другата страна имаме опасни хиени, внатре имаме опасни мршојади, кои што го носат перјето на петата колона, кои што се добро платени, добро обучени да работат против македонството, да работат на агендата негација на македонскиот идентитет и на македонскиот народ. Апел до ВМРО-ДПМНЕ, пофаќајте ги овие гомна што побрзо. Ако се заштитени, имате вие начини тамо како да ги наместите, како да се откријат. Пофаќајте ги, осудете, протерајте ги од државава као персона нон грата, во множина, нели, мислам, ако во еднина се изразив, као персони нон грата. И, пак ќе ви кажам, чистете ја полека државава од убашвабите, стениците, паразитите. Знам, има луѓе кои што во одредени структури деновиве побарале нулта толеранција, луѓе кои што многу ги почитувам, кои што се сега дел од оваа власт, во одредени структури побарале нулта толеранција за корупција, за криминал, за национални предатства и преминување на сите линии црвени што се однесува до македонскиот идентитет. Послушајте ги луѓето, затоа што токму и така настапиле. Ако сакаме, луѓе, да правиме држава, дајте да направиме нулта толеранција за овие работи. И само тоа е насоката која што може да не извади од лајнава во кој што не донесоа одродените предавници на Македонците од Социјалдемократскиот сојуз. И уште еднаш, трпение, против хиените не можеме само со добри финти и од старт да, за тоа сум свесен, и од старт да ги откриваме сите наши намери. Мора да играме мудро, лукаво, да мислат. Мада они не можеш толку лесно нив да ги прелажеш, но постојат начини, разни мали лукави работи, како да ги натераш да ти дадат време да застанеш на нозе. Она е сега најбитно, новата власт да може да застане на нозе, да види кај се, шо се, да исчисти, да приготви терен за евентуално утре, заутре многу брзо да почне да ги средува работите од корен. Во таа смисла, потребно е малце, можеби, трпение од сите нас, иако знам повеќето од нас не сме такви. И нормално, баш заради тоа што не сме такви, ние сме најпогодни, најизложени на таа пропаганда што ќе доаѓа од сите непријатели на македонскиот народ, од сите тие глобализациски елити кои што фрлаат илјадници евра овдека за таа пропаганда да биде што моќна и што побрзо да делува на нас, за да ни создаде чувство на немоќност, на безизлезност, на дефетизам, да продолжиме да размислуваме у терк, ете, сите се исти, нема друго, тоа е тоа, дај да си го дадеме газот под кирија, па што, Гоце Делчев, ако сака да е Бугарин, нека е Бугарин, дај само да влеземе во ЕУ, да, тоа е се целите, таргетите на таа пропаганда, не заборавете. Иако е убаво да се игра за око, ќе мора малце да бидеме стрпливи, сакаме сите да видиме добра финта, гол со пета, со ножички и така натаму. Но потребно е понекаш кога играш со, кога од друга страна ти се луѓе кои што не ги почитуваат правилата на игра, кои што го имаат купено судијата, ја имаат купено цела федерација, кои што можат лесно да наместат да изгубиш утакмицата, многу е важно понекогаш да се обидеш да ги надмудриш вака или онака. Ете, толку од мене, уште еднаш стихот од Забрањено пушење. Вика: „И сада у миру истражног затвора често размишљам о ријечи рахметли бабе Атифа у ријетким тренуцима када овој био тријезан. Сине, вели, кој игра за рају, а занемарује тактику, завршиће кариеру у нижеразредном вратнику.“